first, everyone was like, "That's crazy." На почетокот сите мислеа: „Тоа е лудо, вие не знаете ништо за градежништвото.“ Тоа беше сосема нов свет и беше навистина тешко и физички исцрпувачки, но интересно и возбудливо и ми се допадна. You know, just helping so many women come through our program. Им помогнавме на толку многу жени да поминат низ нашата програма и после една година или неколку години по дипломирањето тие станаа електричари, столари, водоводџии, оператори со тешка опрема, како мене. Со тоа им се даде можност да преживеат без бенефиции од владата и да се гордеат со работата и да напредуваат во кариерата. Можеа да купат автомобил, да го купат својот прв дом и воедно имаа и економска независност. In the construction industry, Во градежната индустрија може да заработите навистина добро и ако тоа е синдикална работа, добивате и пензија, добивате и здравствена заштита. Ја видов разликата во она што се случува и она што го знаеме е дека многу девојки и жени, иако сме во 21-виот век, луѓето сѐ уште велат: „Не се гледам себе си како го правам тоа.“ Или додека возите само гледате мажи кои работат на автопатот. Поради тоа, тие не мислат дека тоа е можност за нив. It's definitely an old stereotype that I think we Дефинитивно тоа е стереотип од кој мислам дека дефинитивно треба да се отргнеме. Тоа е работа со многу физички напор. Мора да бидете во форма, мора да бидете подготвени да работите напорно. Сѐ додека сте спремни да вложите труд и да работите, не гледам зошто жените не можат да го прават тоа. I think the women that come through our doors Жените што доаѓаат кај нас, некои од нив се жени кои имаат магистерски студии по инженерство и не сакаат повеќе да седат зад бирото цел ден и сакаат да направат нешто подинамично, сакаат да бидат на отворено и сакаат да ги користат своите тела и нивниот мозок. Работиме навистина напорно за да се увериме дека луѓето што сакаат да го направат ова, можат да го прават тоа и им даваме потребни алатки, обука и сѐ што им е потребно, заедно со поддршка. И мислам дека тоа е навистина важен дел и треба да се нагласи, затоа што додека ги учите сите вештини што ви се потребни, ние ви помагаме да се ослободите од бариерите.